Има многу лекари во комерцијални, односно популарни области, додека во неопходните профили има помалку, вели министерот за здравство Азир Алиу. Тој посочи дека министерството започнало со анализа на податоците за вработените во здравството и со изработка на политики за нови вработувања. Целта е да се создадат здравствени политики засновани на точни и навремено ажурирани податоци. Ова не е само мој пристап како министер за здравство, туку е пристап на нашата влада. Значи, ќе мораме да креираме здравствен систем кој што е компатибилен со нашата инфраструктура. За жал, досега не било така. Вие ќе ги видите бројките, не сакам сега да влезам во детали, да не испадне дека критикувам одредена специјализација во здравството. Ќе видите дека имаме голема бројка на доктори во области кои што се повеќе комерцијални, да кажеме, а помалци имаме во профили кои што ни се неопходни во здравствениот систем. Во иднина, при отварање на нови работни места во здравството, Алиу рече дека сѐ ќе се темели на табелата која покажува за кои профили и во кои институции има потреба. И ние ги отвараме како Министерство за здравство слободни места за специјализации. Ве уверувам дека, еве, брзо ќе дојде тој период, најверојатно за месец, месец и пол, ќе видите дека сите слободни места што ќе ги отвориме ќе бидат базирани на оваа табела. Нема да бидат базирани на телефонски повик од типот „Сакам моето дете да биде, не знам, ваков или таков доктор“. Бројот на вработени во здравството е 32 383, од кои 18 536 лица се во јавните институции, а 13 842 во приватните.